Недоволна физичка активност кај децата е еден од главните проблеми со кои се соочува младата популација. Придолго седење, модерна технологија, се во ова го влошува правилниот физички развој на децата. Затоа е важно што од најрана возраст да се направи процена за физичката подготвеност на детето и да се започне со спортска активност. Се во ова ќе влијае на правилниот раст и развој, велат спортските работници. Добро е да се почне од најрана возраст. Нормално, активностите треба да бидат прилагодени према нивната возраст, према нивната физичка способност, нели, некои дечиња се попргави, поживи, некои се, нели, помалку активни, за сите треба да се изнајде начин како тие да бидат физички активни, а при тоа да нема никаков проблем во нивниот развој. Значи, многу е важно да бидат мускулите на таа возраст зајакнати, за да може коските да го држат телото исправено да биде. Во грижата за правилен раст од голема важност е детското тело да биде во правилна положба. Ова посебно за време на часовите кога децата поголемиот дел од денот го минуваат во училишните клупи. Инаку, постојат голем број докази дека децата со подобра физичка активност се справуваат подобро со училишните обврски. Кај најмладите, најдобро е спортските активности да се практикуваат секојдневно. Реално, секој ден е најдобро. Значи, пак ќе кажам, во зависност од возраста и временски се определува временски колку да биде активноста. Сега, колку се поголеми децата, за колку повозрасна популација станува, тука се зима во предвид и тренираноста. Голем дел се вклучени во училишни спортски клубови, во спортски клубови што се на ниво на федерации, национални федерации. И сега, ако се тие вклучени во училишниот спортски клуб, во клубови од националните федерации, нормално дека физичката активност е доволна она што има три дневна во наставата по физичко воспитание и образование, односно спорт и спортски активности во средното образование. Упатените велат дека покрај прошетките важно е децата да имаат динамична физичка активност, бидејќи во текот на тинејџерските години таквиот вид на активности полека опаѓа.